Додавање на ставка на веќе постоечки преглед. Во примерна работа го бираме пациентот и го отвараме стоматолошкиот третман. Овде имаме направено преглед на дата 12.3. или тоа е пред 15-тина минути. И имаме ставено ставката преглед прва посета, меѓутоа сме заборавиле да внесеме уште една ставка. Постапката е следна. Го гледаме бројчето го, ова. Бројот на прегледот е 327. Горе го ставаме 327. Кликаме овде. Се заклучува прегледот и сега секоја ставка наредна што ќе ја ставиме овде, всушност се додава на прегледот 327. Доколку отвориме, ќе видиме дека оваа ставка е додадена на тој преглед.